Здраво, и јас сум Зора. Во ова училиште во источниот дел на Хелсинки, робот предава технологија и странски јазици на учениците од седмо до деветто одделение. No se on ihan kiva, siinä on omat haasteet. Овој осмооделенец вели дека многу му е забавно, има сопствени предизвици, многу е поразлично од нормално училиште. Од роботот научивме дека ништо не се случува без напор, вели, особено не во технологијата. И за тоа ни предава добра лекција. Децата се задолжени да ракуваат со него, па така ја развиваат и одговорноста. Ученици, јас сум Зора и овде сум да ви одржам час по физичко. Еден, два, три. Преку работата со роботи, учениците исто така пробуваат да видат како е да се предава на час. Me ollaan pidetty liikunnan tunteja kakkos- Овој ученик вели дека држеле час по физичко на второодделенци и исто така посетиле друг клас за да покажат како работи и што може да прави. Прекрасно е, вели, зашто можете да учите нови работи и веднаш ги гледате како функционираат, на пример, кога имате кодирано сопствена програма. Момчињата изгледаат позаинтересирани за програмирање, девојчињата за јазици. Учениците добиваат од наставниците високи оценки за чувството за одговорност. Älä kuvaa minua. Немојте да ме снимате. Наставниците пак се презадоволни бидејќи младите влегуваат во проектов со сета енергија. Tosi kiitollinen, että mä näen Навистина сум благодарна што можам да ја видам иновацијата во училиштето и тоа како учениците ја прифаќаат и дополнително ја развиваат. Ова е чисто младински развоен проект. Влеговме на терен на кој никој не ги знае одговорите, а јас ги немам вистинските одговори. Стоиме на стапала на нови откритија. Ова основно училиште не е единственото кое воведува модерна технологија. Годинава 10 други во Хелсинки експериментираат со тоа дека роботите би можеле да бидат корисни во предавањето лекции. Ако некој сака да го купи, цената на овој робот е околу 17.000 евра.